Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги слушатели, во денешната епизода ќе почнеме со обработка на глава 3 од првото послание до црквата во Солун. Тоа беше црква основана од страна на Павле, Сила и Тимотеј, кои заедно служеа во тој град во период од 3 недели. Додека беа таму и го проповедаа Евангелието, дел од слушателите поверуваа во Господ Исус и станаа христијани. Тие не само што ја слушнаа пораката за спасение, но слушаа и други поуки за време на тие 3 недели. Сепак, времето кое Павле и неговите соработници го минаа во Солун не беше доволно за да поучуваат на сите теми кои ги интересираа христијаните во Солун. Затоа, преку ова послание, Павле одговара дел од нивните прашања поврзани со христијанската вера. Во првите 2 глави од ова послание, Павле пишува за верата на христијаните во Солун, за службата во градот Солун, за нивната грижа и љубов кон црквата во Солун, како и за желбата повторно да ги посети. Во глава 3, темата до некаде е слична како и во првите 2 глави од ова послание. Павле продолжува да пишува за тоа како тој, Сила и Тимотеј се грижат за христијаните во Солун и како верата на тие христијани кои се приматели на писмото е вистинско охрабрување. Ке почнеме со читање на текстот. Ако имате Библија со себе, ќе ве замолам да ја отворите кај глава 3 од првото послание до Солунјаните. Ке ги прочитаме првите 2 стихови. Поради тоа, не можејќи веќе да трпиме, сметавме дека ќе биде добро во Атина да останеме сами и го испративме Тимотеј, нашиот брат и слуга Божи и нашиот сотрудник во Евангелието Христово, за да ве укрепи и утеши во вашата вера. Глава 2 завршува со тоа како Павле вели дека при второто Христово доаѓање христијаните од Солун ќе бидат негова радост и надеж. Тоа значи дека еден ден, кога ќе застане пред Господ Исус, тој нема да се радува со ниту едно друго дело или достигнување од овој живот, туку само со оние кои поверувале во Господ Исус преку него. И затоа, имајќи на ум колку тие луѓе му се мили и колку ги сака, Павле одлучи да го прати Тимотеј кај нив, за да ги посети, охрабри и да му каже на Павле каква е состојбата во таа заедница. Во претходната глава читавме за тоа како Павле вели дека сите заедно сакале да одат во Солун, но сатаната ги спречил. Но, иако Павле, Тимотеј и Сила не можеа заедно да ја посетат црквата во Солун, сепак таму го испратија Тимотеј. Павле го нарекува Тимотеј брат и слуга Божји. Зборот преведен како слуга е старогрчкиот збор диаконос, од кој денес го добиваме зборот ѓакон. Но, во суштина, станува збор за некој кој има желба да служи и е поставен како служител. Се чини дека најблиските соработници на Павле беа луѓе слични како самиот тој. Тие беа целосно посветени на службата за Господ Исус. Тимотеј е наречен и сотрудник во Евангелието Христово. Сите овие зборови ни даваат до знаење дека станува збор за човек кој пожртвувано му служеше на Господ Исус во контекстот на нееврејските цркви. Тоа што можеме да го забележиме од овие стихови е дека Павле, Тимотеј и Сила не беа луѓе кои само на збор ја сакаа црквата во Солун. Тие правеа се што е во нивни сили за да ги охрабрат тамошните христијани, да ги утешат и укрепат во верата. Затоа најдоа начин да го пратат Тимотеј да ги посети и да помине време со нив. Знаете, не смееме христијанската вера да ја сведеме само на нешто кое го кажуваме, туку мора и на дело да ја покажеме.
кога велиме дека ги сакаме нашите браќа и сестри по верата. Тоа не треба да биде љубов за која само се зборува, туку љубов која треба практично да ја покажеме. Например, каква е ползата да кажеме дека ги сакаме христијаните, ако во црквата во која припаѓаме има болен човек кој никогаш не го посетуваме? Каква е ползата да кажеме дека ја сакаме црквата, ако некој од црквата има потреба, а не и помагаме на таа личност? Каква ќе беше ползата за Павле, Сила и Тимотеј да им пишуваат на христијаните во Солун дека ги сакаат и се грижат за нив, ако не најдеа начин барем некој од нив да ги посети и охрабри? Љубовта мора да се покаже на дело. И самиот Господ Исус има изјавено дека начинот на кој можеме да покажеме дека вистински го сакаме е доколку ги пазиме неговите заповеди, односно на дело да покажеме дека го сакаме. Патем, зборот укрепи е навистина интересен, бидејќи еврејската верзија од тој збор се наоѓа и во Стариот Завет. Во книга Излез, глава 17, кога израелците се бореа против амаликијците, секогаш кога Мојсей ги дигаше своите раце, израелците победуваа, а кога ги спушташе, тие ја губеа битката. Кога Мојсей веќе не можеше да ги држи рацете нагоре, во стих 12 се вели дека Арон и Ор му ги држеа, односно потпираа рацете нагоре за израелскиот народ да победи. Верувам дека токму тоа се случи и кога Тимотеј ја посети црквата во Солун. Преку своето присуство, зборови и поуки, Тимотеј ги укрепи верниците, чија вера можеби на моменти беше слаба како рацете на Мојсей. Сепак, Бог најде начин како да им помогне и да им даде победа над притисоците и искушенијата со кои се соочуваа. Како на христијаните во Солун, така и нам денес ни се потребни такви луѓе, христијани кои преку своите зборови, молитви и присуство ќе ги укрепат оние кои страдаат, оние кои се сомневаат и оние чија вера е колеблива. Нека Бог по неговата милост во црквите даде што повеќе служители кои ќе му служат онака како што Тимотеј го правеше тоа. Стих 3. Та никој да не се поколеба во тие маки, зашто сами знаете дека затоа сме определени. Мислам дека ова е еден од оние стихови кои нам ни е малку тешко да ги прифатиме. Апостолот Павле вели дека христијаните на некој начин се определени за маки. Патем, зборот преведен како маки се однесува на притисоците и тензиите низ кои минуваме поради верата и посветеноста на Господ Исус. Но, верувам дека на многумина од вас не им се допаѓа тоа што Павле вели дека оние кои го следат Господ Исус се определени за маки. Ке бидам искрен со вас и ке ви кажам дека и мене не ми се допаѓа таа идеја. Но, во сето тоа има неколку нешта кои треба да ги имаме на ум. Прво, сите луѓе минуваат низ маки, односно низ тензии и притисоци. Нив не можеме да ги избегнеме. За волја на вистината, маките на христијаните некогаш се побројни, затоа што тие се соочуваат и со опозиција поради нивната вера. Ние не треба да се стремиме кон живот без маки, бидејќи тоа е невозможно, туку да научиме како да му веруваме на Господ насред таквите животни околности. И второ, тоа што е добро да го имаме на ум е дека сите маки низ кои минуваме се привремени. Затоа не вреди да дозволиме на сегашните проблеми да не одвојат од сите благослови кои Бог ги има подготвено за нас, како тука на земјата, така и во вечноста. Патем, самиот Господ Исус во Евангелие според Јован, глава 16, стих 33, ни вели дека во светот ќе имаме маки,
но неговите зборови ќе ни донесат мир. Тој не рече можеби ќе имате маки или некои од вас ќе имаат маки, туку сите кои веруваат во него ќе се соочуваат со такви околности. Но не треба да се плашиме од нив, бидејќи Господ Исус вели: јас го победив светот. Не само тоа, туку и самиот апостол Павле во второ послание до Тимотеј, глава 3, стих 12 вели: сите кои сакаат да живеат побожно во Христос Исус ќе се соочат со прогонства. Павле не рече ако имате силна вера нема да имате прогонства, или ако се молите и постите нема да се соочите со маки. Туку, ако сакаме да чекориме по Исусовиот пат, ќе имаме прогонства. Ако вие исповедате вера во Господ Исус, но не се соочувате со никаков отпор поради таа вера, ако сите луѓе околу вас ве тапкаат по рамо и ви велат дека сте супер личност, сакам да знаете дека нешто не е во ред. Вие не се соочувате со опозиција поради верата во Господ Исус. Еден од начините на кои можеме да знаеме дека верно чекориме по Божиот пат е соочувањето со отпор поради верата. Но и при сето тоа треба да се подсетиме дека тие неволји се само привремени и, ако сме доволно мудри, нема да не одвратат од Божиот пат, туку ќе не зацврстат по тој пат. Продолжуваме со читање на текстот. Стих 4. Бидејќи ние и кога бевме кај вас, ви предскажувавме дека ќе страдаме, како што и стана и вие знаете. Со други зборови, Павле ги подсетува христијаните во Солун дека страдањето е дел од христијанската вера. И тука не станува збор за страдање кое е својствено за целиот човечки род, туку страдање кое е резултат на прогонства и притисоци. Павле вели: ние веќе ви кажавме дека ќе страдаме. Тоа значи дека кога беа во Солун, Павле, Сила и Тимотеј не им проповедаа на тамошните луѓе дека само ако поверуваат во Господ, тие ќе бидат поштедени од каква било болка и страдање. Не, тие го проповедаа целосното Евангелие, дека оние кои веруваат во Господ Исус и го следат неговиот пат, ќе бидат спасени, но оние кои се спасени ќе бидат и прогонети. Оние кои го проповедаат и поучуваат Божиот збор, имаат одговорност да бидат целосно искрени пред оние кои ги слушаат и да им кажат дека Бог не ни ветува мед и млеко додека сме тука на земјата. Бог не ни ветува дека само ако му веруваме, се ќе ни оди како подмачкано во животот. Не, проблемите ќе продолжат, па дури некогаш и ќе се умножат, затоа што на луѓето нема да им се допаѓа тоа што сериозно чекориме по Божиот пат. Некогаш се случува луѓето да слушнат само дел од Евангелието, например, дека Бог ги сака, и мислат дека само затоа што ги сака, тој ќе ги поштеди од какви било непријатности. Секој кој има такви очекувања од Бог, сигурно ќе се разочара. Стих 5. Поради тоа и јас, не можејќи веќе да трпам, пратив да дознаам за верата ваша, да не би ве искушал некако искушувачот, та да отиде залудо нашиот труд. Зборот искушувачот се однесува на сатаната. Во глава 2 стих 18 апостолот Павле вели дека сатаната ги спречи него, Сила и Тимотеј да одат во Солун. Имајќи го на ум тој стих и овој што предмалку го прочитавме, се чини дека апостолот Павле вели: сатаната се спротивстави на нашите намери, ама се чини дека и вас не ви дава одмор. Павле беше искрено загрижен за црквата во Солун.
Тој вели дека не можел веќе да трпи, а да не знае како се тамошните христијани. Затоа го прати Тимотеј за да дознае што се случува во црквата. Неговата загриженост беше дека христијаните во Солун потпаднале на искушенијата на сатаната. Но, кога Тимотеј се врати кај него, му кажа дека состојбата е прилично поинаква. Стих 6. Сега, откако се врати Тимотеј кај нас од кај вас и ни донесе добра вест за вашата вера и љубов, и дека секогаш имате добар спомен за нас и копнеете да не видите како и ние вас. Тимотеј го извести Павле дека христијаните не само што не потпаднале под искушенијата на сатаната, туку растат во верата и љубовта и дека копнеат за повторна средба со нив. Не знам како Павле се чувствувал се до моментот кога Тимотеј се врати од Солун, но сигурен сум дека многу се радувал откако слушнал дека тамошната црква напредува и покрај сите искушенија. Стихови 7 и 8. Ние и покрај сета мака и неволја се утешивме за вас, браќа, со вашата вера, зашто ние сега живееме кога вие стоите во Господ. Верувам, забележавте како Павле вели, се утешивме за вас. Кога тој дозна дека христијаните во Солун напредуваат, таа информација му донесе утеха. Но, се сеќавате ли дека кога пишуваше за Тимотеј, Павле напиша дека го испратил во Солун со цел да ги утеши тамошните христијани. Како резултат на таа посета, не само што црквата во Солун беше утешена, туку и Тимотеј, Павле и Сила беа утешени од тоа што го дознаа. Ова е навистина интересен момент кој јас на лична кожа многу пати го имам доживеано. Низ годините имало ситуации кога некој мој брат или сестра во верата страдаат и јас одев да ги посетам за да ги охрабрам и утешам. Но, речиси секогаш се случувало и самиот јас да бидам охрабрен и утешен од нив. Бог работи на навистина чудесни начини. Стих 9. Каква благодарност на вистина можеме да му воздадеме на Бога за вас, за сета радост со која се радуваме поради вас пред нашиот Бог. Зошто Павле, Сила и Тимотеј се радуваа? Затоа што христијаните во Солун немаа никакви проблеми и тешкотии? Не, туку затоа што и покрај проблемите и тешкотиите, тие верно чекореа по Божиот пат. Затоа му благодареа на Бог, бидејќи нивните, условно кажано, духовни чеда созреваа во верата. Стих 10. Кога дење и ноќе многу усрдно се молиме, за да го видиме вашето лице и да го дополниме она што и недостига на вашата вера. Една од желбите и молитвите на Павле, Сила и Тимотеј беше поврзана со повторна средба со христијаните во Солун. Зошто? Самиот Павле вели да го дополниме она што и недостига на вашата вера. Ова значи дека Павле сакаше да им се обрати на тие христијани, повторно да ги поучува, да ги одговори нивните прашања во однос на верата и со тоа да ја зајакне нивната вера. Во следните два стихови со кои завршува оваа глава ја читаме една од желбите на Павле за црквата во Солун, стихови 12 и 13. Вам пак Господ да ви даде да растете и да изобилувате во љубов еден кон друг и кон сите, каква што и ние имаме кон вас, и да ги утврди вашите срца, та да бидат непорочни во светоста пред Бога и Отецот наш при доаѓањето на нашиот Господ Исус Христос со сите негови светии. Овие луѓе веќе имаа љубов едни кон други, но преку овие зборови Павле како да им вели: сакам уште повеќе да растете во љубовта, да ја имате повеќе и едни кон други, но и кон надворешните луѓе, оние кои не се дел од црквата. Вашата љубов
едни кон други, нека биде онаква каква што е нашата кон вас. Но во овие стихови Павле отвора уште една важна тема која и претходно ја спомна, а тоа е доаѓањето на Господ Исус. Желбата на апостолот беше кога Господ Исус повторно ќе дојде, христијаните од Солун да можат пред него да застанат непорочни и свети. Дали ние денес како христијани се стремиме да растеме во љубовта едни кон други, да растеме во љубовта кон оние кои не се дел од црквата и да живееме непорочен и свет живот? Ова е прашање за кое добро треба да размислиме. Тука ќе го завршиме денешното проучување. До следниот пат, Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.